Колега, ай, молим те, дойде у сала брой 3. Ще дойде. А? Абе. Ай, пързо. Привет. Гле. Ау! Што? Ау, тоа ти е. Тоа ти е. Добро бе, докторе. Ке ми каже ли некој нешто од преска, само тука секој еден по еден влагате? Никој ништо не кажува. Шо доктори сте вие? Какви доктори бе, маче? Ние сме молери овде, кречиме две недели. Колега, ајде да опиме пазарука.